Власта немилосрдно удара по стандардот на народот, скапотијата е на сите страни. Власта на Мицковски на ДПМНЕ ги укина субвенциите на цената на струјата за домаќинствата, со што изврши уште еден удар врз џебот и стандардот на луѓето. Граѓани од Прилеп, Велес, Куманово ни доставуваат сметки каде платиле неверојатни 8000 денари за струја во месец јануари или 2000 денари повеќе од минатиот месец. Тоа се точно 30 проценти повеќе пари, 30 проценти поголеми сметки. На енормно високите цени за струја се жалат и самите компании. Ова е директна последица на одлуката на владата на Мицковски за укинување на субвенциите на електрична енергија. Неспособноста ја плаќа народот од свој џеб. Бараме власта веднаш да воведе субвенции за домаќинствата и да се намалат сметките за струја на граѓаните. СДСМ, како одговорна опозиција, стои на располагање и има решение за намалување на цените на струјата. Едно од нив е интервенција во висината на данокот на додадена вредност на парно и струја. Прашање е само дали неспособната власт нашата пружена рака ќе ја прифати.